Општина Кавадарци е долгогодишен соработник со нашата амбасада при германската влада во Република Северна Македонија. Ова е прва официјална посета на нашиот добродојден, пријатен амбасадор во Република Северна Македонија. Така да еден континуитет на соработка. Денеска разговаравме за понатамошни и економски бенефити кои што можеме да ги извлечеме од општина Кавадарци заедно со амбасадата. Разговаравме за нашиот најголем работодавач кој што го имаме во општина Кавадарци и нормално во нашата држава, тоа е Дрекстермајер, за нивните понатамошни идеи, планови, развојни, за нови вработувања, за делот на нови производства. Нормално, тука сакам да спомнам, да кажам за нашите жители дека Република Германија, заедно со КВФ, Германската банка, е еден од најголемите поддржувачи на општина Кавадарци, со неколку гранта до сега. Првиот грант кој што беше како прв чекор, кој што веќе го имплементиравме во водоснабдувањето на реконструкцијата на општина Кавадарци, од 620.000 евра грант е завршен. Сега сме во имплементација на втора фаза. Во месец октомври ќе почнат со тендерирањето на новите проекти. Тоа е оној грант кој што го добивме од пред две години преку германската влада и КВФ, Германската банка за поддршка и развој, од 2,5 милиона евра. Така да општина Кавадарци и жителите на општина Кавадарци со поддршка на германската влада ќе добијат комплетна нова атмосферска канализација на целата општина. Тука не застануваме, ние како општина транспарентно и објективно, заеднички, пријателски со амбасадорката, со амбасадата, ќе си ги кажуваме нашите потреби, нормално, објективно, обострано. Сакаме да направиме малку и на културно ниво да зголемиме соработката, така да, еве, денес разговаравме и во тој поглед да направиме некоја манифестација на германски културна есен во делот на прожектори на филмови, нормално со оглед на она што ни следува како пандемија и со протоколите во COVID-19. Уште еднаш сакам да изразам голема благодарност за денешната посета на амбасадорката и се надевам дека Кавадарци ќе ги остави добар впечаток за да ни бидете почести гости и љубители на нашето вино и љубители на нашата култура во Кавадарци. За Кавадарци и претходно имав слушнато многу позитивни мислења. И драго ми е што една од моите први посети надвор од Скопје е токму во Кавадарци. На нашата средба со градоначалникот разговаравме за политичката, економската и културната соработка помеѓу нашите два земји, која е на многу високо ниво, како и за европската перспектива на Република Северна Македонија. Германија во моментов претседава со Советот на Европската Унија. Со оглед на актуелните состојби, нашиот главен акцент е справување со пандемијата и нејзините последици. Овде во регионот на Западен Балкан сакаме да покажеме дека нашите партнери при борбата со пандемијата можат да се попрат на нас. Германија до сега го поддржа регионот со 5 милиони евра, понатамошни 10 милиони се на пат. Освен тоа, ЕУ помага со 3,3 милијарди евра, во кои Германија учествува со скоро една третина. Во Кавадарци се наоѓа германскиот инвеститор со најголем број на вработени, фирмата Дрэкселмайер. Утрово ја посетив компанијата и имав можност да се уверам дека со услови на пандемија, здравјето и безбедноста за вработените на највисок приоритет. Компанијата е постојано во контакт со надлежните македонски институции, ги следи сите дадени насоки, како и со Германскиот институт Роберт Кох, според кој спроведува дополнителни здравствени протоколи, наложени од централата. Ви благодарам за гостоприимството и на сите вам од името на германскиот народ ви посакувам добро здравје, среќа и напредок.